откупната цена, ја викаме заштитна минимална откупна цена, под која што нема никогаш да откупиме едно кило лубеница е 10 денари. Меѓутоа, доколку на пазарот се случи дека лубеницата е дефицитарна, фали, се случи лани во август, кога никој немаше да плаќаат и 15 и 18 денари трговци на абонатот, ние ќе платиме цена која што е еднаква на таа што се бара за лубеницата. Меѓутоа, ако падне испод 10 и паѓа на 4 денари, како што знае да биде, или на 3, ние нема да зборуваме другачи, освен 10 денари.